Добро, сѐ уште немаме официјално известие дека е стигнато мислење од страна на Специјалното јавно обвинителство, а по однос на второто прашање треба да одлучува судијата на претходна постапка, бидејќи таа го има определено притворот. Се надеваме на позитивно мислење, очекуваме денеска да стигне, најдоцна утре да се одлучува. Вие баравте укинување на притворот, Да, со гаранција. Да, со гаранција од еден, има одреден 1 милион евра. Дали очекувате, какво мислење очекувате од СЈ, односно тие предлагаат за другите осомничени во империја куќен притвор? Па знаете што, кога се нуди гаранција, гаранцијата се нуди за бранење од слобода, а не за куќен притвор. Каков ќе биде ставот на обвинителството, не знам, но очекувам да биде позитивен. Како одбрана ќе бидете задоволни со куќен притвор? Па во секој случај подобро куќен одошто притвор. Иако како мерка за обезбедување, тоа е втор на листата со која што се оневозможува слобода на движење на обвинет. Меѓутоа, сепак, условите во притворското одделение во затвор Скопје и домашните услови не се споредуваат. Во секој случај многу подобро. Знаете ли на што се должи промената на ставот на СЈ во однос на Видете, ние немаме добиено никакво мислење и не можам да прејудицирам и не знам дали е така.